Огромна чест и задоволство ми е да соопштам дека официјално од вечерва, од утре де факто, зоолошката градина во градот Скопје е побогата за една несекојдневна содржина, тоа е Динопаркот во склоп на зоолошката градина на нашиот град. Зоолошката градина е една од институциите која што е силно поддржувана во изминативе 3,5 години. Имаме разбирање за менаџментот кој што е креативен, кој што е инвентивен и токму од таквата идеја го добивме ова што вечерва го промовираме и од утре е достапно на сите скопјани. Дино паркот во градот Скопје е составен од 41 фигура на диносауруси од различни периоди, кои што се интерактивни, кои што се движат, кои што пуштаат крици и од тој аспект гледано тоа е најголемиот дино парк на Балканот. Од аспект на тоа дека е посебно ограден со посебно зеленило, посадивме овдека над 300 садници, ќе имате прилика да ги видите, го прави овој дино парк најголем зелен дино парк во Европа. Тоа се стандардите за нашиот град, тоа се стандардите за Скопје, тоа се стандардите кои што чекор по чекор секојдневно ги ловиме. Инвестицијата изнесува 350.000 евра средства од буџетот на град Скопје, кои што многократно ќе ни се вратат, имајќи го предвид и комерцијалниот момент кој што овдека во нашиот дино парк ќе владее. Со општо задоволство можам да кажам дека ова е само почеток на она што недостасуваше долги години во нашиот град, а тоа е забава за нашите најмлади, забава за нашите дечиња, бидејќи денеска започна и постапката за изградбата на забавниот парк во Скопје. Она што е карактеристично за Дино паркот е дека е прв дигитализиран Дино парк и зоолошка е прва дигитализирана институција. Со помош на апликацијата ќе можете да ги видите сите податоци со скенирање на диносаурусите кои што се овдека прикажани како такви, со што овој парк всушност претставува и на определен начин едукативен центар за нашите најмили, за нашите деца, за нашите најмлади да научат нешто повеќе од историјата на нашата мила планета Земја. Нека ни е со среќа, Скопје чекор по чекор граби кон светските стандарди, затоа што Скопје е светски град, Скопје е центар на светот. Благодарам.